Владата го користи времето пред самитот на НАТО кој ќе се одржи во Чикаго во мај за лобирање во земјите членки на НАТО и Европската унија, односно за презентирање на аргументите и фактите зошто Македонија треба да им се придружи, вели министерот за надворешни работи Поповски. Во поглед на Чикаго, мислам дека не треба да се гледа како на одредница предпоследна. Ние континуирано вложуваме напори да ги презентираме нашите аргументи и да го направиме повидливо, да го направиме повидлив интересот од наше поскоро зачленување во НАТО алијансата. Во тој поглед, мислам дека се сите наши напори, целото наше присуство во земјите членки на НАТО и на ЕУ, и во тој правец ќе продолжиме да действуваме. Мислам дека не треба да се фиксираме премногу на еден самит, туку треба навистина да работиме континуирано на афирмирање на она што е интерес на Република Македонија и за што е очигледно дека имаме апсолутна поддршка дека се работи за интерес и на алијансата како целина и на Европската унија. На прашањето дали и Грција има интерес, Поповски вели. Видете, тоа е клучното прашање. Мислам дека тука најдобро ќе биде да видиме еден позитивен пристап од нашиот јужен сосед, кој ќе овозможи да излеземе од оној концепт на блокирање. Ние мораме континуирано да работиме и не смееме да дозволиме да бидеме задржани во една ситуација на заложништво, бидејќи сите аргументи одат во правец на тоа дека не само Република Македонија, туку и Република Грција и целиот регион и НАТО алијансата и ЕУ ќе имаат придобивка со нашето зачленување. Председателот Ѓорги Иванов во интервју за Виенскиот дневен весник Пресија обвини Грција за намерно одолговлекување на решението на спорот со името, истакнувајќи дека очекува сигнали за прием на Македонија во НАТО од раководството на алијансата. Според него тоа што грците ни направија на економијата го прават и во политиката. Иванов за австрискиот весник вели дека Скопје очекува НАТО да ја испочитува одлуката на меѓународниот суд на правдата во Хаг, според која Грција го крши меѓународното право со противењето на приемот на земјата во алијансата.